Почитувани, дали на повидок е скандал од огромни размери на општина Центар? Во време кога тазе градоначалникот Саша Богдановиќ на 27 декември 2017 со одлука на Совет воведе мораториум. Фирма инвеститор во Маџир Мало, токму позади мене, гради во полна пареа. Но, она што е најскандалозно, и деновиве можевме да го видиме во медиумите, подкрепено со докази кои ги објавија, инвеститорот неколку месеци градел пред да добие градежна дозвола. Според документите кои ги објавија медиумите, може да се види дека одобрение за градба е издадено на 30 јануар 2018 година од страна на градоначалникот Саша Богдановиќ, цел месец после воведувањето мораториум за градба. А според овие сателитски снимки, може да се види дека парцелата се подготвувала за градба и се вршеле активности неколку месеци претходно. Овие сателитски снимки се од 2017 година. Се работи за огромен објект со милионска вредност од неколку илјади квадрати во центарот на општина Центар и срцето на град Скопје. Вакви скандали со незаконски градби не се случувале ниту на Дивиот запад пред неколку векови, а не пак во строгиот центар на главниот град на една држава. Зошто општина и градоначалникот Саша Богдановиќ молчат за овој огромен скандал? Дали градоначалникот веќе испратил инспекциски надзор и извештајот од инспекцискиот надзор што е? Граѓаните се прашуваат дали доколку навистина овој објект се гради незаконски, ќе биде срушен од страна на општината и дали некој ќе сноси одговорност за овој скандал. Дали градоначалникот Саша Богдановиќ лично ќе сноси одговорност за овој скандал и ќе одговара? Воедно, во меѓувреме, ги повикуваме државните градежни инспекциски служби да излезат на терен и да ја констатираат моменталната состојба. Градоначалниче, граѓаните ги очекуваат вашите одговори, а и вашата одговорност за овој скандал. Ви благодарим.